Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицковски и Даниела Арсовска го создадоа хаосот во Скопје. Поради нивната неспособност, поради нивните кавги за рацете во медот, граѓаните на Скопје се соочуваат со блокади, проблеми во движењето и извршувањето на секојдневните обврски. ВМРО-ДПМНЕ, Мицковски и Арсовска не можат да избегаат од одговорност. Тие треба да сработат за да престанат блокадите. Претседателот на Советот, мнозинството советници во Советот се од редовите на ВМРО-ДПМНЕ и само оваа партија може да стави крај на овој хаос. Ние, како советничка група, побаравме посебна седница на која ќе се расправа за работењето на ЈСП, но ВМРО-ДПМНЕ и претседателот на Советот на град Скопје Трајко Славевски тоа не го дозволија. Ете колку навистина се грижат за хаосот во Скопје. Покрај колапсот на јавниот превоз, катастрофална е ситуацијата и во другите јавни градски претпријатија. И тука одговорноста е исклучиво кај ВМРО-ДПМНЕ и шпицниот градоначалник Мицковски. Една година градска власт на ВМРО-ДПМНЕ е една година стагнација на градот. Наместо проекти и решенија, граѓаните гледаат блокади, кавги за тендери и нефункционалност на институциите. По Скопје 2014 ВМРО-ДПМНЕ му приредува нова катастрофа на главниот град. Благодарам.